Почитувани, локалната власт предводена од ВМРО-ДПМНЕ во изминативе 4 години покажа конкретни и видливи резултати на проблемот со недостиг на паркинг простор во градот. Се наоѓаме на ново изградениот паркинг во близина на гимназијата Кочо Рацин. Овде, во непосредна близина на најфреквентната улица во Велес, уреден е нов простор на кој може да се паркираат 55 возила. Но тоа не е единствениот нов простор кој се изгради во изминатиот четиригодишен мандат. Во изминатите 4 години во Велес се уредија вкупно 13 паркинг простори, со што бројката на паркинг места се зголеми за дополнителни 643 возила. Новите 13 паркинг простори се изградени во различни делови на градот. Ќе ја посочиме левата страна на градот, околу автобуската станица, Малото мовче и Градскиот пазар. Таму сега има нови 330 паркинг места кои придонесуваат да се олесни функционирањето на градот, особено за време на пазарните денови. Вакви конкретни резултати на ова поле во Велес претходно немало. Затоа велиме: ветивме повеќе паркинг места, реализиравме повеќе паркинг места. Почитувани, таква локална власт му е потребна на градот. Локална власт која работи, која ги исполнува ветувањата и одговара на потребите на граѓаните. Во минатото за проблемот со недостиг на паркинг простор во градот многу се ветуваше, но конкретно речиси ништо не се сработуваше. Наместо тоа се шминкаа тротоарите на главните градски улици. Затоа, на 15 октомври, на локалните избори, граѓаните повторно ќе ја дадат поддршката на ВМРО-ДПМНЕ за нови проекти и нови дела за Велес. Ви благодарам.